бориме во еден живот, да ги докажеме дека ова наша Македонија и од тука прават шутка. Вака, ама вие гласате за Заев да бидеме северчани. Оставка! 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 Македонци и Македонки, денешниот ден, денешната народна дебата е поинаква од претходните, затоа што вчера вечер се случи извесна промена, која што на некој начин веќе го потврди нашето севкупно досегашно заложување и отпорот кој што го пружавме како македонски народ во однос на сето ова што се правеше врз нас и што ни ја уништи, практично ни ја одзеде од нашите раце нашата татковина и држава, Република Македонија. Морам да признам дека со самото доаѓање тука на слободната територија и јас уште поинтензивно и сите ние тука што сме сега заедно го почувствувавме тоа кое што значи некоја промена воопшто, што ќе биде уште појака и посилна во деновите кои што доаѓаат. Значи, овдека веќе морам да кажам, не само на слободната територија пред Собранието на Република Македонија, туку и во вашите коментари, односно вашето расположение кое што вие го искажувате преку своите коментари, додека не следите во живо, се чувствува нешто кое што треба сите заедно да го споделиме. И јас најпрво би почнала со овој дел што и спонтано од овдека го почнавме со извикувањето „Оставка, оставка“. Меѓутоа, пред да го прочитам она кое што стои тука до нашето слободарско македонско златно сонце, кое што беше и постојано упатувано до нелегитимната власт, за да си поднесе оставка поради сето тоа што го направи на македонскиот народ и на државата, ќе го почнам со една информација која што ја споделивте токму вие, наша почитувана Македонка од Србија, Снежана Бачевиќ, која што рече, сега кога пред малку, нели, се вклучи, дека на Спутник веќе било кажано дека Ајро си поднел оставка. Не знаеме дали е тоа точна информација и дали е баш точно дека е поднесена од негова страна или пак е некоја анализа. Тоа госпоѓа Снежана Бачевиќ рече дека е така на Спутник пренесено. Ќе бараме дополнително, еве, додека сме ние тука, вие што сте таму да проверите, нели, и како е точно кажано на Спутник, бидејќи тоа е една реномирана новинска агенција, има низ целиот свет претставништва и не би била некоја, нели, која што би произведувала лажни вести. Тоа е едно. Сега ќе се надоврзам точно на нашите заложби што овдека стојат пред собранието и вака ќе ги прочитаме и може да се снимаат. Значи, ова е пред известно време, пред некој месец, последно, кое што ние го срочивме, односно го формулиравме, кое што се однесува токму на тие кои што сега може би веќе и ја поднесуваат оставката. Ова е нелегитимна, корумпирана, криминогена, рекетарска власт ни ги сруши животите, ни ги сруши семејствата, ни ги сруши македонскиот народ, македонската држава, име, идентитетот, устав, јазикот, историјата, културата, ни ја сруши иднината, ни ги исели, протера децата, надежта. Оваа нелегитимна власт ги сруши македонските и цивилизациските вредности и достоинство. Оваа насилничко-диктаторска власт ни го сруши кампусот на одбраната на самостојноста, слободата и суверенитетот. Сега дојдено е времето да биде срушена оваа нелегитимна, корумпирана, криминогено-рекетарска, а пред се геноцидна власт. Оставка, оставка! На референдумот на 30.9.2018 година 1 200 000 Македонци кажаа не. Од 30 септември 2019 година сите тие кои не ја предадоа мајка Македонија пред собрание да биде волјата на 1 200 000 Македонци. Македонскиот народ не може повеќе да ја трпи тиранијата на оваа антимакедонска власт. Три пати оставка, оставка, оставка. Оставка! За трите не на македонскиот народ. Оставка! Оставка! Оставка!